Производителите на ориз доследно на најавите денеска го блокираа регионалниот пат Штип-Кочани. Бараат повисока откупна цена на оризовата арпа од сегашните понудени 17 на најмалку 25 денари за килограм. Во меѓувреме символично, но револтирано на патот, историја вреќа ориз која сликовито значи како се истора нивниот труд. Жетвата ќе почне за 15 дена. Кога са нови шупи треба да правиме за да го складираме оризот. Овие откупувачите велеа ајде на 20 дена, ајде на 3 месеца, сега и 3 месеца е многу. Значи ние после 3 месеца сега да го даде оризот, после 3 месеца ќе дојде, тоа знаеш кога пари ќе земеме ние никогаш. И таа цена сега што нудат овие откупувачите. Значи ние ги само ни правиме богати. А ние немаме пари од тоа, не остануваат пари за живот, за гол живот немаме. Значи не можеме ние веќе да просперираме, не можеме да работиме. Ќе не остават тракторите, ќе ни стојат дома незапалени, нивите ќе останат така. Катастрофално ниските цени и недоразбирањето со откупувачите. Секоја година производството на ориз драматично го редуцира, а тие соодветна екзистенцијална алтернатива немаат. Веќе има 40% од полето што не е посејано. До годин ќе биде 80%. Ама додека не дојде тука од озгоре да не види ние тука што сакаме. Ние џабе тука стоеме са ние, се сликаме тука ќе ни кажуваме приказки. Колку нивниот труд е обезвреден, тие денеска сликовито го опишаа споредувајќи колку чини килограм ориз во споредба со килограм леб. Па тоа е срамно за цел свет бе. 400 грама бе. 400 грама е лебо, а оризо е 1 кило бел ориз е леб. Тоа е срамно не за Македонија, не за Заев, за цела дуња. Од сите овие причини, оризарите најавија дека премиерот Заев и министерот Хоџе ги очекуваат како никогаш досега, бидејќи за нивните проблеми долго може да раскажуваат. Доколку тоа не се случи, тие колективно ќе заминат пред влада, која од нив на подерок ќе добие шлепер ориз. Ќе го носиме во Скопје, ќе го несеме ако треба. Ако се сложи народу, еден шлепер право во Скопје пред владата ќе го несеме. Како гледате историја? Не у Струмица ќе носиме кај Зајко. И Струмица. И таму нема. Со оглед на предизборниот период, производителите на ориз се оградуваат од секакво партиско влијание, не ведувајќи дека екзистенцијата им е над сите партиски интереси. Нема партиска подеljеност. Значи ова е народен протест, не е политички протест и немаме никаква партиска определба. Ја апелирам до земјоделците да останат тракторите на неодредено време, дури 5-6, ако треба 10 дена, следок не дојде премиерот. Премиерот беше повикан, министерот беше повикан, а за жал гледаме дека го нема.